во општина центар во фаза на изградба е улицата, проширувањето на улицата Тодор Александров и се надеваме дека ќе биде завршена во почетокот во првата половина на 2017 година. Исто така во 2017 година очекуваме, доколку успееме да најдеме заеднички јазик со општина центар, да направиме исто така и проширувањето на улицата Теодосиј Гологанов, почнувајќи од булеварот Климент Охридски, па према Турбо кружниот тек. Во општина Карпош, во фаза на изработка е фекалниот колектор по булеварот Партизански одреди, гледано према Ѓорче Петров од левата страна, почнувајќи од булеварот 8 септември, па се до улицата Московска, во консултација со Обштината Карпош и со надлежните од јавното предпријатие водовод и канализација, ќе продолжиме и понатака, значи према Ѓорче Петров, со оглед на тоа што има потреба и има голем број на згради во тој дел кои што имаат проблеми со фекалната канализација на улицата Партизански одреди.